Здраво на сите! Ова е Делимано готвач и денес ќе правиме Делимано пилешка салата. Нема ништо подобро од едноставна, здрава и вкусна салата. Ова е една од нив и можете да ја подготвите за многу кратко време. Сите состојки можете да ги најдете во секоја продавница и ова јадење морате да го пробате во летниот период. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 150 грама пилешки гради, 50 грама моцарела, 50 грама рукола, 20 грама чери домати, 3 супени лажици соја сос, 3 супени лажици балсамиран оцет, пармезан по вкус и маслиново масло. За овој рецепт ја користиме обичната тава за пржење. Пилешките гради исечкајте ги на мали коцки. Тоа ќе помогне пилешкото да се зготви побргу. Едноставно покријте го дното на тавата со малку маслиново масло и ставете ги коцките пилешко месо во тавата. Додека пилешкото се пржи, подгответе ја салатата. Измијте ја руколата со студена вода и ставете ја на средината од чинијата. А потоа исечкајте ги чери доматите на мали парченца и ставете ги врз руколата. Не заборавајте да го мешате пилешкото месо во тавата за рамномерно да се испржи од сите страни, а потоа врз салатата можете да ставите малечко парче моцарела за да направите совршена подлога за пилешкото. Пред да биде готово пилешкото, ставете го соја сосот и измешајте го за да ги добиете сите вкусови и златно-кафената боја и карамелизираната надворешност. Кога пилешкото ќе биде готово, можете веднаш да го сервирате врз салатата. Ако ставите пармезан врз пилешкото додека сѐ уште е топло, тој ќе се стопи и ќе ја стопли моцарелата која е под месото. За крај можете да ставите балсамиран оцет со малку макдонос одозгора. Ако сакате лесно да ја исчистите тавата за пржење, ви препорачувам тоа да го сторите што поскоро. Можете и да ја исплакнете со студена вода во садоперот. Морам да признаам дека ова ми е омилена летна салата. Ги содржи сите сезонски зеленчуци и руколата совршено оди со соја сосот во пилешкото месо и со моцарелата. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.